Денеска сме тука пред седиштето на СОМ, каде што ќе се одржи уште еден совет на кој што ќе се расправа вчерашната понуда која што беше дадена од страна на владата за покачување на платите на просветните работници за 10% од април 2020 година. На овој совет ќе се донесе одлука за тоа како ќе се постапи понатаму. Во 11 часот тука ќе пристигне и министерот за образование, кој ќе учествува на советот и ќе, и според наши извори ќе се обиде да го убеди советот да не стапува во штрајк.